Како да се препознае семејно насилство, каде да се пријави и каква помош ќе биде добиена? На овие прашања малкумина тетовци знаат да одговорат. Знамо, знам. Каде? Знам. Па знамо и бројот и све. Не знам да ви кажам. Сум немала до сега тој проблем, па не сум била заинтересирана. Имаше некој број, само не знам дали 182 беше, не сум сигурна. Кога треба некому да помогнете да пријавите? Каде па би ќе прашам. И повестници има. Да, може да проверим. Во социјални грижи, најверојатно. Невладината организација Женски форум е веројатно единственото место кое е отворено за соработка во Тетово. Оттаму информираат дека 22 лица побарале правна помош како жртви на семејно насилство во изминативе 6 месеци од годината. Тоа е двојно повеќе во споредба со минатата. Скоро сите случаи кај нас што се пријавени се социјални случаи. И затоа државата нели прави напори да им се обезбеди на еден број на не на сите, значи колку што е можно, да им се обезбедат услови за да можат овие жени нели да се вработат, да се или пак во зависност од тоа колку им е професионалната можност, значи да ги на некој начин нели да се социализираат. Во Македонија секоја петта жена е жртва на физичко насилство, секоја десета на сексуално, а секоја втора е психички малтретирана. Мал е бројот на шелтер центри кои функционираат во Македонија. Тие ги згрижуваат жртвите на семејно насилство кои нема каде да одат. Во Тетово, иако беше најавено, шелтер центар се уште не се отвори. Капацитетите на шелтер центрите се секогаш исполнети, така жртвите се препраќаат во центрите за социјални работи. Според податоците на МВР, бројот на пријавени случаи секоја година оди во нагорна линија.